Цената е 69 до 70 денари за изминат километар кон приватните превозници. Тоа да биде со измена на Совет, со одлука на Совет, да биде 100 денари од километар, заклучен со месец мај, додека им трае првиот дел од договорот. Што значи дека ние како советници го предложуваме тој предлог, приватните превозници го прифатија и се надеваме дека доколку утре или зарутре биде во одредената седница, заедно со другите колеги советници ќе го изгласаме тој предлог. Предлогот е одличен, го прифаќаме, тоа е тоа што ни треба во моментов. Иако е временна мерка, веруваме дека во понатамошните преговори и со градот и со советниците дека ќе се изгласа некое трајно решение и за ова. Но за сега е одлична мерка и благодарни сме до советничката група на ВМРО-ДПМНЕ.